Туристите се вратија во Дојран. Новите плажи, патот и сместувачките капацитети привлекуваат се повеќе туристи. Но градежните работи не запираат. Ке се гради нова плажа онаму каде до вчера имаше само кали трски. Стојне Митева е во Дојран. Стојне, кога ќе биде изградена плажата? Така. Се очекува тендерските постапки да отпочнат, а населеното место Николич полека да добива нова плажа долуш Дојранското крајбрежје. За каков проект станува збор? Кога ќе започнат активностите на терен и кога се очекува населеното место Николич да добие нова плажа со целосен нов лик, со сите реквизити? Вечерва во ова издание на Вестите зборам со Жулијета Ѓуркова од Југоисточен Плански регион. Жулијета, кажи ни накратко. Кажавме, тендерските постапки се очекуваат да започнат. Што Николич ќе добија со оваа плажа? Па вака, потребно е прво еден месец отприлика да завршат тендерските постапки и веднаш потоа ќе почне интензивно да се работи на терен. Се работи за уредување на простор долж крајбрежјето на Дојранското езеро, отприлика околу 100 метри должни. И она што ќе биде направено, значи ќе биде посипена нова плажа, што ќе биде комплетно уредено хортикултурно, ќе бидат поставени околу 300 лежалки и 150 чадори, ќе има исто така направено 4 нови различни игралишта за бадминтон, исто така одбојка на плажа, значи туристите да можат таму комплетно да уживат, ќе има детско игралиште, исто така направено, најразлични содржини платформи за спасувачи, едно комплетно хортикултурно уредување, меѓутоа сето тоа што ќе биде изработено, ќе биде изработено од природни материјали, односно дрво и трска, се со цел да не се наруши автентичноста на природата. Така. Југоисточен Плански регион овој проект го работи заедно со Општина Дојран, но финансиите од каде? Финансиите, значи, се од Бирото за регионален развој, дел од финансиите, поголемиот дел, а остатокот секако е од Општина Дојран и затоа партнерски го работиме овој проект, кој е, ете, уште еден втор проект после уредувањето на градската плажа заеднички со Општина Дојран, како најизберен, најиновативен проект во Република Македонија. Продолжуваме понатаму, се со цел да создадеме повеќе туристички содржини во регионот и да привлечеме што повеќе со туристи во нашиот регион. Така, кажавме дека се очекува веќе да се реализира проектот. Кажете ми кога Николич може да ги очекува и првите туристи? Сепак се работи за градежни работи кои ќе се изведуваат во текот на летото. Јас не знам дали есеноска некаде би било доцна, меѓутоа повеќе од сигурна сум дека ете за првомајските празници сигурно Николич ќе биде полно со туристи, меѓутоа 2017 година. Она што мислам дека е најбитно да се каже, отвара нови можности пред се за населението во село Николич, тоа значи ќе можат да овозможат за туристите своите туристички, да ги понудат своите туристички капацитети, тоа е една работа, ќе овозможи отварање на нови угостителски објекти, а тоа значи и отварање на нови работни места, економски развој за самото населено место, економски развој за Општина Дојран и секако и за Југоисточниот Плански регион. Така, јас ви благодарам и ви посакувам успех, целиот проект да биде онака како што имате замислено реализирано. А покрај тоа што Николич полека ќе добива нов изглед, ќе го враќа оној стар сјај, се поврзува и асфалтно. Веќе е во тек асфалтирањето на патниот правец Николич, Општина Дојран.